Повикан од комшиите да дојдам сечат дрвата. Што да видиш, катастрофа. Жално е, мислам. Во сред Скопје. Мислам, ни, ама дрво не остана. Во центарот, поготово во овој дел од центар. Намерно ова го прават. Мислиме дека намерно. Значи, све што се работи у центар, ова мало да е запоставено. Дали од партиски причини, не знам, не сум партиски. Али 4 години Скопје се разубавува, али овој дел се деградира, се уништува. Еве, видовте и самите, не знам што да кажам више, срамота е. Некако успеавме, што она што успеавме, успеавме, гледате сами колку успеавме, тоа е малку, ама се надеваме дека поише ќе успееме по правна процедура. Ние нашето ќе го правиме понатака, она што можеме со нашата сила комшиска, сите да се собереме пак како продолжат да работат, и тоа е, што друго да кажам. Више од изјави, не знам више што да кажам. Искрено ви кажам. Во оваа земја да се случи, кога владеат со онези две банди. Една градска банда и друга дојдена од планина. Резултатите се гледаат. Што друго да кажам? Сѐ е кажано. И оваа жена што продаваше демагогија, наводно зелена, чиста демагогија. И сѐ е кажано. Фала.